Сите основни и средни училишта во Штип се соочија со првичните недостатоци на националната платформа преку која се одвива наставата од далечина, изјави за М-нет заменикот градоначалник Јане Миланов, кој соопшти дека на денешното прво тестирање изостанале многу имиња и лозинки на ученици. Раководниот кадар на сите основни и средни училишта се соочил со идентичен проблем кој според првиот човек на градот лесно ќе се надмине. Во сите училишта во општината од источниот регион се изготвуваат списоци на изоставени имиња на ученици и по добиените повратни информации од страна на класните раководители и родителите, истите се доставени до Министерството за образование и наука. Ова е попратено до Финки, потврдија реакциите во јавноста дека платформата не функционира и дека учениците и наставниците не можат да се логираат. Тестирањето е дел од постапката за постигнување на целосна функционалност на платформата и во тест фазата се детектираат и надминуваат сите предизвици, соопшти од Министерството за образование и наука. Според директорите на штипските основни и средни училишта, тестирањето на националната платформа за следење настава ќе се случува и утре и задутре, со цел до 1 октомври да се надминат сите недостатоци и да се постигне оптимализација на истата.